Ке ги отвори ли Европскиот совет вратите за патување во Унијата или и овој месец македонците ќе останат само со желбата за туризам? На листата непожелни земји Македонија веќе со месеци тапка во места. А граѓаните, додека сонуваат за море, се сончаат дома. Леа Феферле, портпарол на германското председателство со Европски совет за ТВ24, вели дека Брисел ќе пресече денеска. Во вчерашниот состанок на Корепер или амбасадорското тело на ЕУ, во советот во моментот се уште се координираат. There will be a council press release later today. So today will be decided if exactly. So there's a written procedure ongoing at the moment. What time should we expect this? It will be in the evening, I think. Повикувајќи се на високи извори од Брисел, Српската агенција Танјук објави дека амбасадорите на земјите членки на ЕУ нема да го ажурираат досегашниот список на држави на кои им е дозволено патување во Унијата. Според нив, оценката на амбасадорите е дека епидемиолошката состојба во земјите од Западен Балкан е доволно лоша, поради што само се потврди од предходната одлука. Вообичаено списоците се ажурираат на секои две недели, но токму во месец август европските институции одат на колективен одмор, така што по денешната одлука сосема јасно е дека истата ќе важи и за цел месец август. На листата на безбедни земји во кои COVID-19 се смета дека е под контрола и кои може да патуваат низ метрополите на земјите членки на Унијата се Австралија, Канада, Грузија, Јапонија, Мароко, Нов Зеланд, Руанда, Јужна Кореја, Тунис и Уругвај. Македонија најверојатно ќе почека некои подобри и поодговорни времиња за да се измеша со европските граѓани и да ужива во убавините кои ги нудат 27-те земји членки на Унијата.